Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Скандал со парцели во Долно Соње води директно до актуелниот и сегашниот кандидат за градоначалник, поддржан од Христијан Мицковски, Стевче Трпковски. Погледнете ги овие 28 имотни листови, бројни парцели со илјадници метри квадратни во Долно Соње, за краток период станал сопственик само еден човек, близок до градоначалникот. Хектари се во прашање. Над 30.000 метри квадратни купено земјиште за само неколку години. Како е можно еден човек, близок до актуелниот градоначалник Трпковски, за краток временски период да купи 30.000 метри квадратни земјиште? Дали станува збор за дил ориентед релации кум-кумашин, како во времето на Никола Груевски и богатење на грбот на граѓаните? Сите надлежни институции имаат обврска, по допрен глас, да го проверат овој случај и да ја информираат јавноста. Градоначалникот на општина Сопиште, Стевче Трпковски, треба да излезе пред граѓаните и да објасни како негов близок за само неколку години станал сопственик на илјадници метри квадратни земјиште. Која е улогата на градоначалникот во овој скандал со парцели во Долно Соње од 30.000 метри квадратни? Очигледно, актуелната власт на ВМРО-ДПМНЕ во општина Сопиште и градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ ги повторува и утврдува лекциите научени од времето на Никола Груевски. Ви благодарам.